Ти убавино, ти Македонио, Македонија, бесмисленост, пеперуга. Ова се дел од насловите во „Има така некои денови“, новата стихозбирка на професорката и македонистка Елка Јачева Улчар. Поемите се посветени на татковината, на домот, на семејството, на блиските. Тоа се песни напишани во еден подолг период, од кој најголемиот циклус е настанат минатата година, во текот на летниот период. А инаку, во нив има застапено, главно се работи за интимна лирика и провејува љубовта и кон татковината, и кон најблиските. Во часови така на одмор, особено кога работам нешто сериозно, тогаш веројатно ми е мозокот така некако предодреден, па во тие мигови на одмор ми се раѓаа песните. Ова поетско дело ќе ја доживее својата промоција вечерва, а покрај литературно читање ќе има и музички дел. Вечерва ќе биде промоцијата во 19:30 часот во Музејот на македонската револуционерна борба. Стихови ќе чита нашата позната актерка Ирена Илиевска. Како промотор се јавува деканот на Филолошкиот факултет, професор доктор Владимир Мартиновски, а збор ќе земе, се разбира, и издавачот на издавачката куќа Сивејан, неговото име е Тихомир Јанчевски. Насловната страница на стихозбирката е илустрирана со сликата на Трајче Чатмов, наречена „Прегратка“. Професорката Елка Јачева Улчар е автор и на повеќе научни трудови, а и добитник на наградата за животно дело Гемиџии за 2023 година.